Струен шок за 30% од домаќинствата од 1 јули. Сметката која зимава чинела 10.446 денари, со новиот тарифен модел ќе чини 14.947 денари. Ќе поскапи и огревното дрво, а пелетите веќе се со повисока цена. Со последниве информации за забрана за извоз од Босна и Херцеговина и Република Србија, тоа може да претрпи промена, посебно што огромен дел од нашите количини ги увезуваме од таму. Треба ли да се почнува со изградба на автопатите со Бехтел и Енка во кризна година? Кога имаме пред нас уште една огромна криза која што ќе следи негде пред крајот на годината, особено заради тоа што ќе има недостиг на храна, ќе имаме проблеми, значи, со електричната енергија, воопшто не е паметно да се започнува со ваков проект. Напротив, во време на криза, овој проект ќе им помогне на граѓаните, компаниите и на работниците и ќе влијае на економскиот развој на земјата. Wenn man zum Beispiel für die Zahlung von mehreren Millionen Kaution Haftverschonung erhält, ist das etwas, was nicht zum Vertrauen in die Justiz des Landes beiträgt. Интервју со германската амбасадорка.